Во продолжение темата која што со Нина Тутринава ја најавивме, зборуваме за една работилница која што потенцирам е бесплатна, има можност со оглед на тоа што е крајно едукативна и корисна да присуствуваат голем број на луѓе, значи не само од Скопје, со оглед на тоа што се одвива онлайн, подостапна ја прави сето тоа за сите граѓани или дами од ширум земјава. Го поздравувам доктор Денис Алхалили, педијатар, основач и председател на Сдруженијето Лулка. И верувам лик добро познат на македонската јавност, особено кога станува збор за ваков тип на теми. Денис, ти посакувам добро утро и добре ни дојде во утринската на Телма. Благодарам, добро е најдов. Тука сме да ја најавиме работилницата, која што повеќе работилници се случуваат, впрочем, од страна организирани од страна на Сдруженијето Лулка, меѓутоа конкретно ние ќе најавиме она која што ќе се случува во понеделник на 20 декември, некаде 19 часот и 45 минути. Повели соопштиња темата, иако веќе е испишана на екран, меѓутоа за кого се е наменета и зошто токму во фокус ваква тема? Ова ќе биде со наслов и на тема доење и хранење на бебето, на новороденчето и доенчето во текот на првата година. Генерално наменета е за трудниците кои што се интересираат за начинот на тоа како да се започне доењето, како да се подготват за таа процедура. Меѓутоа сега на оваа работилница практично и малце ја расшируваме темата со тоа што ќе опокриеме да речеме и начинот како да се прилагоди мајката доколку има некаков проблем во однос на доењето, со начинот на измолзување на мајчино млеко, како се складира мајчиното млеко, меѓутоа и како се подготвува она адаптирана млечна формула која што е нели алтернатива на доењето. Лулка работи веќе десетина години на промоција и заштита на доењето во Македонија и навистина секоја година се одбележува Светската недела на доењето, имаме вакви активности многу значи промотивни. Меѓутоа заклучивме дека треба навистина упатство и помош и едукација дури за тие што не дојат. Затоа што начинот на кој што се подготвува адаптираното млеко, верувајте, од искуство се покажа дека многу варира. Значи некои го прават со премногу топла вода, некои го прават со ладна вода или на собна температура адаптираното млеко, некои прават некои различни да речеме комбинации, па стават помалци или повеќе, што генерално не е препорачано. А како е правилно? Па правилно е, значи се има дозирање во однос на количината на вода, значи колку милилитри вода на колку треба да има. И според возраста. Па и според возраста, меѓутоа и според потребата на бебето. Например, се случува да бебето е премногу хрането, односно да пие повеќе од што му треба некогаш, а некогаш се случува да пие и помалце од што треба. Така да има некои основни правила и насоки кои што би сакале како организација да ги покриеме и тие, за да дадеме поддршка и на оние семејства кои што, да речеме, може да се случи да не може да дојат. Затоа што има многу мајки кои што сакаат и се посветени на доењето, меѓутоа ради некаков проблем може привремено да даваат адаптирано млеко во комбинација со доењето или само на адаптирана млечна формула да биде, а и тие секако заслужуваат поддршка и внимание од наша страна, така тоа ќе го искомбинираме заедно и ќе дадеме една позитивна порака дека може да биде и комбинација, дека може да биде само доење, меѓутоа дека се вредни и тие што не успеале да дојат нормално со наша поддршка и едукација. Да, Нина, поздрав до Нина, може ме гледа горе. Денис, од каде е потребата за ваков тип на работилници? Затоа што ова не е прва, Лулка постојано организира работилници кои што потенцирам се бесплатни. Тоа значи дека треба луѓето да ги посетат, да ги видат, да ги доживеат, затоа што навистина влијат психички кај луѓето. Па и психички, и практично. И практично е, да. Значат. Меѓутоа, и ве различни теми обработувате. Конкретно сега во понеделник, нели, ќе биде оваа тема. Што беа предходните работилници? Може само да ги споменаме како темите. Прашањето ми води кон тоа, дали за тоа што ќе биде следната работилница, одлучувате врз база на искуствата од оние кои што ве пратат, ве следат, ви пишуваат и така натаму, или нешто што едноставно вие сметате дека треба да го знаат, а може би се помалку запознаени? Знаете, веќе тоа е поголема заедница на родители, на трудници со кои што комуницираме, нели? Оние како што се породуваат, како што имаат предизвици поврзани со доењето, со хранењето, понатаму, нели, со воведување на немлечна исхрана, се добиваат информации за тоа што е потребно. Генерално, значи, имаме три теми на кои што правиме работилници, а тоа едната е бременост и породување, значи се насочуваме кон породувањето, другата е за доење и хранење на бебето практично после породувањето и во првите месеци, и
третата значи се однесува на тоа практично за целокупната нега на детето и развојот на детето како ќе се одвива и тие на некој начин ротираат, односно се повторуваат тие работилници на неколку месеци. Меѓутоа важно е дека правиме различни промени или додаваме по нешто со цел да ја збогатиме работилницата од тоа искуство што го добиваме од теренот, од тоа што ни кажуваат. Имаме и една средба која што е многу интересна, веќе 4 се одржуваат такви, кои што се наменети за поддршка на семејствата што имаат предвреме родено бебе, значи тоа е една посебна категорија која што бара и повеќе информации, повеќе поддршка и тие се бесплатни, така да еве покана до сите, нема што да изгубат затоа што е бесплатно, а навистина многу драгоцени информации се добиваат и тоа е фидбекот практично. Се многу луѓето благодарни. Да. Предходно ги одржувавте со физичко присуство, меѓутоа еве короната наложи едно малку поинакво однесување, што од друга страна пак се покажа исто така како многу корисна работа, затоа што споменавме да не мора да доаѓате од друг град за да следите работилницата, доволно е само да се приклучите на Zoom апликацијата и да го следите линкот кој што ќе ве воведе во собата. Па мислам дека затоа сега имаме и два пати и три пати повеќе од што имавме со физичко присуство, бидејќи тогаш беше само од Скопје и околината. Дали е зачистен, дали е зголемена впрочем, дали е зголемено присуството на луѓе кои што се заинтересирани и кои што ги посетуваат овие работилници? Па јас би сакал да се заблагодарам нели на сите што покажуваат интерес и во изминатите работилници, значи имаме генерално над 100 пријавени секој месец. Супер. Присуството се движи негде околу 80 до 100 или над 100 тука негде. Меѓутоа тоа е огромен успех за нас и како организација, меѓутоа и како општество, заради тоа што можеме да понудиме конкретни информации, практични информации од стручни лица. Значи, имаме и гинеколог акушер кој што разговара за породувањето, имаме педијатар кој што разговара за негата на детето, за доење, за хранење. И тоа и има и многу интересни дискусии во рамки на тие практично работилници, затоа што пишуваат коментари и се уклучуваат во тек на работилницата и има и комуникација. А и мислам дека полесно име некако да ги поставуваат прашањата затоа што е онлайн, ќе се служиш можеби со мене. Абсолютно. Кога е се со физичко присуство некако луѓето по немаат толку храброст. Точно, да ги постават прашањата. Некои имаат, ама некои малце се така како повлечени и имаат некаков да речеме нели малце непријатно име. Меѓутоа, вака на онлайн е супер, заради тоа што се поставуваат прашања во тек на целата таа, да речеме, работилница и на крај ги одговараме и одличен фидбек имаме. Супер функционира. Добро, оние кои што не гледаат во моментов, како може да се пријават Денис за оваа работилница конкретно која што ја зборуваме во понеделник? Да, значи на социјалните мрежи, на Инстаграм и на Фейсбук ја најдат Лука, значи едноставно само Лука се пишува и се појавува здружението. Значи може да се да пишат порака само дека се заинтересирани за да добијат линк. Значи ние испраќаме линк на тие што ќе се пријават, значи отворена е работилницата, добро дојдени се сите, значи и тие што се трудни и тие што се породени, меѓутоа и други луѓе што имаат интерес за оваа работилница. Би сакал да кажам дека од следната година планираме значи да правиме слични вакви едукативни настани, меѓутоа за здравствени професионалци, пред се за медицински сестри, акушерки, за доктори, заради тоа што едукацијата на граѓаните, на пациентите е важна, меѓутоа многу е битно да паралелно на тоа се одвива и една едукација да речеме за пристапот, за начинот на лекување, за начинот на комуникација со една трудница или со една породена мајка, значи тоа е многу сензитивна тема која што се наметна како потреба, значи да се прават и такви во соработка со голем број на доктори и сестри, професионалци што ќе работат и што ќе ги презентираат тие информации, меѓутоа полека по полека ќе го покриеме, ќе се обидеме да го покриеме и таа потреба да ја покриеме и тоа. И тој дел. Да, и тоа секако ќе биде исто така интересен предизвик за нас. Добивате ли Денис фидбек од луѓето кои што еднаш можеби ја посетиле работилницата затоа што велиш се организираат работилници со исти теми неколку пати во годината или слични, меѓутоа тоа е така веројатно затоа што публиката и посетителите се менуваат, така некои што нели сега родил дете, можеби за 2-3 години повторно ќе биде дел од некоја работилница. Трудници. И прашањето ми води кон тоа дали се случува да ви споделат такви искуства дека можеби со првата бременост не били информирани, ја посетиле работилницата и сега веќе поинаку гледаат кога има
понатаму нели во животот други деца. Да, да, апсолутно. Значи и доаѓаат и се повторуваат, значи ако претходно била некоја работилница за бременост, сега пак ако забременеле, значи пак не следат, поставуваат прашања, значи даваат коментари, дури некогаш и ни праќаат и слики, значи од бебето или еве какво е нашето искуство или еве како порасна тоа бебе, нели за кое што ве прашувавме или дискутиравме. Многу е важно позитивното родителско искуство. Тоа значи ако се со прво дете, генерално младите луѓе немаат поддршка, значи немаат доволно информации кои што им се неопходни, а ако добијат информации, ако ние на некој начин малце го амортизираме тој период во кој што нели има недостиг на информации, па ќе ги смириме малце психолошки, ќе ги окуражиме, ќе ги поддржиме, во тој случај имаат и позитивно родителско искуство и со тоа дете, меѓутоа и со следното. Така да тоа е целта уствари и сега за сега е супер успешно и постојано нови трудници има што забременуваат млади луѓе и ни се обраќаат затоа што веќе и информацијата меѓу нив се шири. Да, па кога станува збор за нешто корисно и добро, од друга страна крајно едукативно како што споменавме, супер е што кружи добрата информација и на овој начин. Се надевам дека и ние преку медиумите ќе придонесеме ете не само за оваа работилница, туку и за останатите кои што споменавме се секогаш бесплатни. Денис, уште еднаш да потенцираме на социјалните мрежи, може да го најдат Сдруженијето Лулка, кое што секогаш дава поддршка за ваквите теми и токму таму да го побараат линкот на кој што може да се пријават за оваа работилница. Споменавме понеделник 19 часот и 45 минути започнува истата. Ти благодарам многу за овој разговор и за тоа што ги информиравме гледачите за оваа тема. Благодарам.